Добар ден и од мене. Задоволство е секогаш да се биде дел од една успешна приказна, како што се случува овдека во Обштина Газибаба. Градоначалникот, навистина заедно со советниците, со администрацијата, со луѓето многу посветено работат, да тоа што беше ветено за време на кампањата во 2021 година биде испорачено. Исто така сакам да ја потенцирам и улогата на пратениците, кои што преку амандмани во рамките на Македонскиот парламент се обидуваат секоја година, кога имаме буџет, кога имаме ребаланс на истиот, да обезбедат проект повеќе овдека за Обштина Газибаба. И навистина, кога еден тим работи тимски, сложно, обединето, резултатите се видливи и тие мора да ги почувствуваат и граѓаните. Така што јас се користам оваа прилика да му честитам на Боби, на градоначалникот, на сите луѓе кои што посветено работат овдека во Обштина Газибаба, да ги охрабрам така да продолжат и во иднина, бидејќи мора да покажеме дека не се сите исти. Дека имаме политичари кои што се на заминување и кои што за неколку месеци од денеска ќе бидат историја, и оно што е важно, никогаш повеќе да не се повторат на политичката сцена. Затоа што ќе остават голем пустош позади себе, а тој пустош ќе треба политичари кои што доаѓаат да го исправат и да донесат надеж кај граѓаните во Македонија, да ја претвориме Македонија во успешна приказна, онаква каква што заслужуваат граѓаните и онаква каква што се надевавме дека ќе биде кога стануваше независна држава. Така што, еве, само да ги охрабрам, да продолжат така, Боби, останатите, сите што се одека со мене, што повеќе проекти, толку повеќе среќни граѓани. Ви благодарам. Доколку имате прашања, ви стојам на располагање. Рамешнерко, првиот годинава на целонталиша на американциве, американската амбасадка на јавува и други дека ќе бидам персонал, па не треба нас некој друг да ни кажува дека има криминал во Македонија, тоа го чувствува секој еден граѓанин. Кога ќе го прашате, ќе ви каже дека, за жал, Македонија е најкриминалната држава. За жал, Македонија е држава каде што кланови владеат. Гледате неколку фамилии во Македонија кои што се дел од највисоките раководства на политичките партии од власт, стекнуваат милионски имот. Такви се примерите кои што последниве месеци ги гледаме и сведочиме за истите. Последниот случај со трговскиот, тој деловниот центар со Равија, претходно дуќани во центарот на Скопје, хотели и така натаму и така натаму. Така што ние не можеме при очи слепи да се правиме и при уши глуви. Тоа што го прави најкриминалната и најкорумпираната влада во Европа, сите ние го чувствуваме. Ова што пристигна од State Department-от е само потврда на тоа што ние го чувствуваме. Градоначалник и дел од највисокото раководство на политичката партија Демократска унија за интеграција е ставен на таа црна листа поради тоа што тие имаат докази, барем јас така го сфатив она сообщение во јавноста, дека има голем криминал позади него, но и дека влијаел во судството и врз носење на судски одлуки. Единствен кој што го брани Рамис Мерко е Димитар Ковачевски. Дури и самата Дуи молчи, единствен кој што го брани е Димитар Ковачевски. И затоа ќе сумирам, се додека оваа мафија не е исчистиме од корен, на Македонија нема да ја тргне напред и нема да имаме надеж и континуирано Македонија ќе ни се празни и ќе се иселува. Како една влада која што ќе предводи ВМРО-ДПМНЕ, се обрзуваме пред граѓаните дека оваа мафија во која што идеално кохабитираат политичари и криминалци, ќе биде во корен исчистен. Ваш коментар за случувањето во Републичкиот судски совет? И тоа не е тајна, дека во Македонија суди и обвинители се поставуваат ако добијат партиска препорака, односно препорака од некукумина во партиите, се знае кој е задолжен кај СДСМ, кој е задолжен кај Демократската унија за интеграција. Можам на ливче да ви ги напишам именувањата на унија кои што во иднина ќе бидат обвинители и суди, од првиот до последниот, и да ви кажам која дава препораката за нив, која општинска организација или кој општински, не знам, комитет ли како им се вика на Демократската унија за интеграција и кои двајца луѓе ќе дадат препорака за тие да бидат обвинители и суди.
не ме чуди тоа што се случува и затоа државата е таму каде што е, односно нема владење на правото. Криминалците, за жал денеска, се лица кои што имаат угледен имидж поради тоа што се чувствуваат семоќни, односно криминалот е неказнет. Денеска да се биде криминалец очигледно во Македонија е многу позначен отколку да се биде доктор, професор, работник, земјоделец и така натаму и така натаму. Затоа што тие се штитени од страна на судиите и обвинителите кои што се таму поставени по партиски налог, но и од страна на самите политичари. Затоа ќе имаме многу тешка задача како една влада ова што денеска се случува да не се случува повеќе и да го удриме во корен. Кога ќе го удриме во корен, тогаш ќе биде вратена надежта и тогаш на Македонија ќе трне. Во спротивно, ќе имаме криминалци кои што царуваат низ улиците во Македонија, политичари кои што ги штитат и суди и обвинители кои што ги амнестират. Господин Вицковски, уставните измени се во владина процедура, не стигнуваат по собрание. Очекувате ли Ковачевски најпосле да ги пушти во собрание како што најавува, имајќи предвид дека вашите изјави сепак ги толкува како припаќање на некакви разговори, дебата? И дали контактирате, па, макар и на ниво на, како што вели тој, на работни групи, партиски тимови? Проблемот кој што го создадоа пред повеќе од една година како државотворна партија, континуирано и покрај тоа што не бевме дел од тој проблем, но во интерес на граѓаните се обидуваме да најдеме решение. Понудивме две решения на лидерската средба и наместо одговор, еве поминаа повеќе од две недели веќе, поминаа 16 дена, 17 дена, наместо одговор кој од тие две решенија ги прифаќа Димитар Ковачевски, владата на СДСМ и ДУИ, ние гледаме континуирано лажење на отворена сцена. И ако некој во Македонија политичар мисли дека со лажење на долг рок ќе има политички бенефит, бидејќи таа е нивната цел. Нивната цел е да кажат, еве го Мицковски, го смени ставот. Што не е точно. Нашиот став е конзистентен година дена на нас. Но тоа има ефект на краток рок. Денес, утре, задутре, пет дена, после две недели, кога граѓаните ќе видат дека ништо не се случува, тогаш тие ќе му се свртат на тој кој што лаже. Во случајов, тоа е Димитар Ковачевски и Демократската унија за интеграција. Имаат два предлога на маса. Треба да излезат со јасен став. Кој од тие два предлога, еве вас ве охрабрувам како новинари, за нив е прифатлив. Ќе ги повторам уште еднаш. Иако таа тема е затворена, но на оној мој роденденски говор повод 33 години од формирањето на ВМРО-ДПМН многу прецизно кажав дека ја оставам вратата подотворена ако владата, предводена од, сега таму не знам која предводи владата, но официјално е Димитар Ковачевски, се одлучи да избере некој од овие два предлога, подготвени сме да разговараме. Првиот предлог е многу јасен, а тоа е евентуални уставни измени да имаат одложено дејство. Односно, кога ќе заврши ратификацијата на пристапниот протокол во парламентите на земјите членки. Односно, кога Македонија ќе биде земја членка. Тогаш веќе може да разговараме за евентуална апликација на тие уставни измени, ефективни да бидат. И вториот предлог е избори на есен, да избере три термина, 24. септември, 1. или 8. октомври, бидејќи секако нас месеци не делат до редовните, а не гледаме ние како политичка партија причина да оваа влада остане ден повеќе. Секој ден по некоја зграда, по некој дуќан ќе биде во имот, ќе влезат во семејното портфолио на неколку фамилии од власт, како што е овој случај последниот со деловниот центар Соравија. Односно, имот стекнат на сумнителен начин. За да го спречиме тоа, да ја спречиме пљачката на граѓаните, бидејќи да речеме да беа брилијантни во економија, па имаме секој ден нови инвестиции, да беа брилијантни во здравството, имаме европско здравство, не знам, образованието ние во првите пет во Европа, па и да речевме, види, Христијан, ти не си во право, нема потреба од избори, тие се сега среде реформски процес, државата оди напред, имаат резултати и ајде ќе прифативме некако. Но имаме дебакл и отворена пљачка на мафијата на отворена сцена. Затоа велиме час поскоро избор. Дури сме подготвени. Еве јавно кажувам, бидејќи нашите информации велат дека следната недела
пратеничката група, дали на ДУ или на СДСМ, има дилема, ке излегле во парламент со идеја да немало техничка влада повеќе. Еве, јавно им кажувам, не мора да има техничка влада. Ајде да одиме на избори. Не мора 100 дена. Нека каже Даштевски и Државната изборна комисија колку дена им се потребни за да ги организираат тие избори, да одиме на тие избори. Сакаат да крадат на тие избори. Не може да ја украдат народната волја, затоа што ќе им се случи дебакал, а после тој дебакал ќе се случи полека, но сигурно заминување на таа политичка партија во историјата. А разговарате за избори со некого? Еве, јавно разговарам, бидејќи они одбраа да разговараат преку медиумите. Еве, јас им давам одговор на нивните прашања, дека некја техничка влада сакаат антиуставниот елемент кој што им беше потребен за да се инсталираат како власт, за да ја редефинираат Македонија, национално понижат, ја опљачкаат. Еве, подготвени сме да нема техничка влада. Не ни е потребна. Нас не е потребна влада од народот. Не ни е потребна техничка влада. Еве, потребно е да отидеме час поскоро на избори и народот да си ја каже волјата. Да сумирам, има два предлога на маса. Одложен ефект, предвремени избори, гаранции, социоекономски пакет и да го вратиме достоинството на нашинците во Пиринскиот дел на Македонија. Нека избере, подготвен сум одма да седнам да разговарам за динамиката на активност. Ја споменавте лошата ситуација во здравството во земјава. Здруженија за ретки болести алармираат и се жалат секојдневно дека лекови нема. Ваш коментар околу ова е како опозиција? Јас имам индици и многу од компаниите кои што се некако поврзани со здравствениот систем во Македонија доаѓаат кај мене и сведочат за огромен криминал кој што се случува. Кога велам огромен криминал, мислам на тоа дека тие ги исполниле своите обврски според договорот кој што се барал од нив, а за да им биде платено, се бараат проценти повратни од страна на лица кои што се дел од Министерството за здравство, но и од фондот. Што значи тоа? Тоа значи дека криминалците и таму ги завземале клучните позиции. Се додека криминалците царуваат, луѓето ќе ни умираат по ходници, нема да добиваат нега здравствено, онаква каква што треба да добиваат. И се додека овие криминалци се таму каде што се, луѓето кои што им е потребен лекот трикафта нема да го имаат во оние количини кои што треба да го имаат. Ова вие што го кажавте и така натаму, и така натаму. Се додека овие криминалци не заминат, Македонија ќе ниже порази. Првиот ден кога овие ќе заминат, тогаш ќе имаме многу работа, ќе имаме многу работа како една влада, но подготвени сме, имаме план да ја вратиме надежта во Македонија и најдобрите денови до прво доаѓа. Имате индиции дека нешто се случи? Не. Зборувам за луѓе кои што на неодреден начин имаат деловни релации со Министерството за здравство, со клиниките, но и со Фондот за здравство. Веледрогери? Меѓу нив има и веледрогери. Меѓу нив има и веледрогери. Клиники се? Знам, но еве ќе оставам на органите на прогонот да влезат и да истражат. Нели, они се тие кои што не сме ние опозицијата да истражуваме. Кога ќе бидеме ние таму каде што ќе бидеме, органите за прогон кои што ние ќе ги управуваме, верувајте, уште во првите 100 дена за уши ќе ги изведат криминалците од таму. А потоа и со лисици ќе ги пратиме недалеко од овде во Идризово. Да. Ви благодарам. Имате убав ден.